И во Македонија, по примерот на поразвиените земји, пожарникарството може да биде и женска професија, но за тоа да стане реалност потребни се и општествени и структурни промени. Дека интерес и желба постојат, покажуваат десетина жени од неколку градови во Источна Македонија, кои веќе ги започнаа обуките за вклучување во доброволните противпожарни друштва. Како дел од програмата „И ти можеш да бидеш хероина“, тие преку теоретски и практични работилници учат како да реагираат при пожари и како правилно да ја користат основната опрема. Меѓу нив е и Танкица Стојанова, која смета дека ваквите обуки се важен чекор кон надминување на предрасудите дека пожарникарството е исклучиво машка професија. Секое лето се соочувам како волонтер на Црвениот крст, се соочувам со слики од доброволни друштва каде што низ земјите така функционираат и гледам жени волонтери кои што се, нели, членови на такви противпожарни друштва. Тоа ми беше првиот момент кога видов дека веќе имаме такво нешто, го имаме овде во Струмица, во Македонија почнува да се формира, тоа беа првите чекори кои што така ме заинтересира и затоа сум член во тоа друштво. Поддршка за идните жени пожарникари доаѓа и од странство. Пожарникарката Ема Синглер од Манчестер им ги пренесе своите искуства и порача дека физичката подготвеност и храброст не зависат од полот, туку од волјата да се помогне. Во Манчестер има многу жени пожарникари, навистина фантастични. Тука сме за да ги увидиме предизвиците со кои се соочуваат жените во Македонија и зошто потешко се вклучуваат како волонтери, како и кои чекори може да се преземат. Работиме на отстранување на бариерите и подобрување на условите за жените. Во Англија имаме силна поддршка и се надеваме дека ќе го видиме тоа и овде. Обуките ги реализира Организацијата на жени од Свети Николе во партнерство со британската операција Флориан и Националната мрежа на доброволни противпожарни друштва. Од Доброволното противпожарно друштво Струмица велат дека жените се подеднакво способни да се справат со теренските предизвици и дека секој дополнително обучен волонтер ја прави заедницата побезбедна. Кај нас во Македонија пожарникарството се смета за машка професија, меѓутоа жените многу можат да придонесат во самото пожарникарство, значи не мора да одат на терен сите, туку може да бидат во својство на логистика или во својство на оператори на телефонски повици. Иако интерес има, во професионалните противпожарни служби во земјава засега е вработена само една жена пожарникар. Зоран Ѓоргиев, за Сител телевизија.